Добре дојдовте во новата епизода на емисијата Јасно и гласно на Радио МОВ. Денеска посветена на можеби најголемиот проблем во Македонија во моментов, загадувањето на воздухот. Ќе разговараме за предизвиците, проблемите и потребните мерки како да се справиме со проблемот. Денеска со нас во студиото на Радио МОВ се Ели Пешева од ОДВА иницијатива, Драги Змијанац од Детската амбасада Меѓаши, Кристијан Караджовски, представник од иницијативата Канцерогено обштество и заменик министерот за животна средина и просторно планирање Јани Макрадули. Ви благодарам на сите за вашето гостување во Радио МОВ. Би започнал со вас, Караджовски. Трета недела мислам дека протестирате пред Собранието на Република Македонија за чист воздух преку вашата иницијатива Канцерогено обштество. За почеток би сакал да ве прашам што е тоа еве што ве извади на Скопската, пред на Скопските улици во центарот на градот и кои се главните барања кои што ги имате еве од надлежните. Прво, тоа што нас не извади, што е тоа што нас не извади, мислам дека е многу едноставно прашање, а тоа е најзагадениот град на планетата Земја. Толку. Ништо повеќе, ништо помалку. Ние сме граѓани, значи не сме експерти или за животна средина. Повеќе сме здруженија на граѓани кои што се загрижени од проблемот и барање имаме еден тон. Значи листата некој од клучните она кои што не знам, прво што ми паѓа на памет како најпрво барање што може одма да се исполни е од следната година по прв ден како што стапува календарска зима, по првиот загаден ден да се воведе бесплатен превоз до крај на зимата без разлика на загадувањето, со цел финансиски да им натежнат институциите да се казнат самите себе за степенот да кај што не донесо. Тоа е прво барање што ми текна. Добро. Заменик министра Макрадули, делот односно протестите се секако поради политиките на актуелната власт во овој момент. Една од паролите на последните протести беше уште колку можеме да издржиме. Па јас би започнал со прашање до вас, уште колку ќе треба да издржиме вакво загадување и ваков воздух? Па добро, она јас што го разбрав е дека се протестира против загадениот воздух, не против политиките на оваа влада што го загадила воздухот, бидејќи тоа не е точна констатација. За жал живееме во еден од најзагадените градови во светот, како последица на многу работи, но јас лично ветив дека не зборувам за минатото, туку исклучиво ќе се посветам на обид да најдеме решени и што помалку време да треба да издржуваме. И токму планот за чист воздух или активностите што ги правиме, токму тоа. За прв пат се прават некои работи, за прв пат се воведува програма на владата, за прв пат се одредува стратешки приоритет, за прв пат се одвојуваат средства и за прв пат има поинаков пристап, а тоа е справување со загадувачите по-приоритетно отколку мониторирањето. Јас го почитувам демократското право на граѓаните. Впрочем, една од барањата беше за секој дневно информирање што правам јас, меѓу другите прозвани, се обидов тоа да го направам. Во саботата објавив за цела недела кои ми беа моите активности. Се обидувам да следам што се случува, се разбира она што е корисно за сите нас. Македонија, се сложувам исто и со вас, ова е најголемиот предизвик од кога се реши името, ова е најголемиот предизвик за Република Македонија. Проблем кој што не бара малиби, не може да го реши еден човек. Сите, затоа постојано апелирам, сите заеднички да го решаваме, се разбира одговорноста на нас. Како тоа ќе успееме да го изменаджираме. Секојдневно, јас се апсолутно се вложив целосно секојдневно во овие активности. Може би дел од активностите во Министерството за животна средина, бидејќи има повеќе области, може би сум ги занемарил, но ова е моментот за решавање. Јас затоа 2019 година реков е клучна година за справување со аерозагадувањето. Ме радува што денеска и практично почна да функционира планот со промената на затоплувањето во студентскиот дом Кузман, каде што 490 студенти кои што живеат таму нема да се греат на мазут, нема да живеат во лоша животна околина.
ќе биде добро и за околината, за комшиите и за општина центар, но пред се покрај еколошкиот има една економска димензија. Наместо 7,5 милиони денари колку што за мазут се плаќаше досега, само 5 милиони денари, не од 2,5 милиони денари ќе штеди државата. Ќе штеди државата и само тука ќе завршам и 28 килограми PM2,5 честички помалку ќе се емитираат во воздухот. Тоа е како еден прв чекор. Пешева, еве го спомена и заменик министерот планот за, за чист воздух. Вие како од ваа иницијатива реагиравте наназад за многу актуелни проблеми кои што се случуваат од промена на дупови, од не знам, она тешка индустрија, најавата за тешка индустрија во Газибаба, преку неработењето на мерните станици. Но еве како, како гледате на овој буџет и план за чист воздух? Знам дека имавте многу критики за, за тоа дека не е соодветен за да го реши проблемот. Колку верувате дека еве овој план за чист воздух може радикално да смени нешто барем во, во загадувањето во Македонија? Па јас би сакала да можам да го делам оптимизмот на заменик министерот во поглед на реализацијата на планот. Се надевам дека ќе испадне на крај дека ете, они се навистина во право. Се надевам за доброто на сите нас. А што се однесува до средствата, знаете, за тој план стварно да може да функционира, ние веќе на, на многу места се среќаваме и дискутираме и мислам дека сите сме согласни да констатираме заедно дека парите не ни се доволни. Парите се далеку од доволно. Факт е дека ова за прв пат сега се одвојуваат средства кои што се наменети за стратешка цел за справување со загадувањето, но ако нешто го поставувате како стратешка цел, тогаш треба и стратешки да се насочат буџетите натаму. Значи, јас сакам само да потсетам дека во предизборната програма на СДСМ, значи, а и за време на локалните избори, додека загадувањето беше една од главните теми, значи, на многу драматичен начин темата за борба против загадување беше ставена на увид на граѓаните, меѓу другото беше кажано дека фонд беше ветен фонд за животна средина. Знаете, тој фонд е еден како итен реформски приоритет, дека ќе биде спроведен во првите 6 месеци. Тоа се сите оние такси и даноци кои што ние по различни основи граѓаните ги внесуваме во буџетот на, на нашата држава, но средствата за кои што се тврдеше дека ќе одат исклучиво за животна средина, очигледно дека одат за некои други потреби. Ева, ова може би е добра прилика заменик министерот да ни каже за каде да речеме овие средства и даноци што се собрани за животна средина за 2019, дали знаете за што ќе бидат наменети? Веројатно во 2018 веќе се потрошени, а ние знаеме дека од тие средства не се влезени директно пари кои што треба да бидат во оваа борба, туку тие се парите наменети за борба против загадувањето со овие кои што се како стратешка цел нели одвоени за програмата, 1,6 милиони, па потоа нешто се покачија на 2 милиони, ако не се чини, ако ми се чини нешто од прилика толку, исто така најавивте дека ќе се прибираат донации. Ние неколку пати се обидувавме дополнително да добиеме информации дали се собрани донациите, од кого се добиени донациите, сте ги префрлени ли се на сметките на министерството, дали се распоредени, за што ќе одат и така натаму. Значи, сметам дека буџетот останува клучниот проблем за кој што ние мораме да, да зборуваме, бидејќи сите овие барања кои што ние како граѓани ги имаме, без разлика од кои сегменти доаѓаме, сите овие планови кои што стојат во и во планот, значи на активности, но и она што ние дополнително го бараме, нели за санација на сите жешки точки во, во Македонија, бараат буџет. Буџет во овој момент немаме и немаме доволен буџет, значи далеко доволен и искрено сум песимист дека може да се реализира многу повеќе од тоа што еве сега е почнато нешто. Спомна заменик министерот дека има пренамена за грејењето во рековте Кузман. Значи само во Скопје имаме 20 училишти и градинки. Значи кои што користат и се греат на мазут, нафта, дрва, значи 60 имаме здравствени домови. Е сега во планот, јас ако не се лажам колку што го гледав за 2019-та, замена на систем за грејење има само во 4 образовни установи. Така Скопје, Битола, Куманово, Тетово, значи по една во секој град. Значи до 60 и 70. Ако е тоа за една година е многу малку, значи ние како ќе стигнеме, со која димензија тоа ќе се
ќе се прави тоа преместување, да кажеме, на начинот на загревање на овие државни установи, не знам. Министри, ќе ви дадам после можност, меѓутоа само да го вклучиме и Змијанац, па ако се насуверат прашања можете да ги одговорите. Господине Змијанац, децата се всушност најризична категорија од загадувањето на воздухот. Како детска амбасада, вие заедно со други здруженија и организации најавивте една тужба против државата токму за прекршување на правата на граѓаните и на децата. Еве, би сакал да ве прашам за каков проблем станува збор и колку мислите дека оваа тужба може да помогне, еве, во можеби актуелизирање на ова прашање и во порадикална борба со овој проблем на загадувањето. Благодарам. Оно што го забележуваме во континуитет, не само оваа влада и претходната, дека здравјето не е приоритет на децата и на владата и на собранието и на пратениците, и дека краткорочните, средноручни и долгорочни мерки не вродуваат со плод, а исто така, за жал, ниту пак блокадите и протестите имаат некаков поголем ефект, освен дополнително создавање на револт за немот граѓаните да се справат со структурите на власт. Ги следевме и ги следиме се уште еколошките иницијативи, здруженија и така натаму, и сфативме дека премногу се става фокус на еколошките проблеми, а премалку на детските права и човекови права. И токму затоа се здружишме со уште три граѓански организации, тоа е Радар, Зелен институт и Новинари за правата на детето. Се договоривме да делуваме со една тужба кон државата и кон град Скопје, со намера да ги опомениме дека вака понатаму не може. Во меѓувреме пративме писмо до сите членови на Комитетот за правата на детето во Обединетите нации во Женева, го информиравме и УНИЦЕФ, и очекуваме од таму да стигнат конкретни препораки кон државата дека не ги почитува елементарните права на детето, правото на живот, загарантирано и со Конвенцијата за правата на детето и со Уставот. Значи, ги исцрпуваме сите форми на меѓународен притисок. Во преговори сме со адвокат кој има добиен судски спор во Страсбур. Се надевам дека у меѓувреме ќе обезбедиме неколку вештаци, ни треба амбиенталист, пулмолог, ни треба педијатар, и трите мислења од вештаците се надевам дека доволно ќе му аргументираат на адвокатот дека навистина правото на живот на децата е доведено во прашање. Оно што искрено ме загрижува е што за време на локалните избори сите градоначалници се заветуваат дека ќе почитуваат платформата за чист воздух, дури заменик министерот беше пред владата кога го организиравме еден голем мировен марш за чист воздух. И откако се освои локалната власт, мислам дека не работат ништо подобро предходните, дури се и полоши. Во меѓувреме сфативме дека не е доволно ниту со овие три граѓански иницијативи, затоа решивме да ги подржиме и младите. Многу не израдува што канцерогено општество собра една поголема критична маса на млади луѓе. Ги подржуваме и средношколците, се надевам дека ќе дојде до тоа ниво да едноставно не може да се продолжи понатаму без порадикален начин на действување. Бевме и на лице место да ги подржиме битолчани. Таму дадовме подршка затоа што и Битола се гуши и Тетово, се гуши Кавадарци, Гостивар. Едноставно овие градови се токсични, има тоа јас би нарекол дека се современи гасни комори, и дека не се работи ниту на зелени обновливи извори, ниту пак на некој начин на подобрување на состојбата со високите концентрации на PM10 и PM2.5. Оно што сметам, и ние упативме замолница до пратениците, бидејќи имаме една лоби група на парламентарци за правата на детето, дека треба да се стандардизираат прагот на PM10 и на PM2.5, имено PM10 треба да е максимум на дозволен праг 40, PM2.5 на 20, според европските стандарди, и дека после два последователни дена владата треба да донесе итни мерки. Во моментов итните мерки кои ги гледаме не се ефикасни. Имаше два дена прогласено децата да не одат на училиште. Знаеме дека воздухот го диша децата загадени дома и на училиште. Меѓутоа, пред две години потикнавме и подржавме на група на мајки за чист воздух, каде што сакавме
преку бојкот на настава да изразиме јавен револт кон државните институции, не дека ќе се реши проблема со седење дома, туку едноставно да го блокираме градот како нефункционален во однос на заштита на децата. Европа, сметам дека не доживува како Македонија да е депонија и имаме навистина големи средства кои ги плаќаат граѓаните за здравство. Ако, како што кажа Пешева, од тоа два иницијатива се вложуваат 1,6 милиони евра за превенција, за заштита на, од превенција за чист воздух, луѓето во Република Македонија плаќа со данок на живот и се троши околу 300 милиони евра за здравство. Пред да му дадам збор на заменик министерот Караджовски, колку вие еве овие реформи што ги прави новата влада и овој план за чист воздух кој што се најавува, колку мислите дека е доволно квалитетен и дека ќе ги промени работите во државава? Значи, години наназад се ветува многу работи дека ќе се сменат со ова, не само од сегашната и од предходната влада, меѓутоа овој проблем како секоја година само да ни се повторува. Пак се сведува на истото, самиот град зборува и град Скопје е најзагаден град на планетата Земја и од тука произлегува дека нема никакви реформи кои што нудат некое конкретно решение. Толку едноставно. Заменик министре, овде се поставија неколку прашања, би ви дал збор да дадете ваше мислење и одговор. Јас исто така би сакал и да напоменам дека голем дел од овие работи, барем во јавноста, чувството е дека се одвиваат многу бавно. Ова префрлање сега на студентскиот дом на мазут, прво проблемот требаше да излезе на насловните страни во медиумите и во вестите, за да се актуелизира, за народот, за граѓаните да се налутат и да се револтираат од тоа, па за да надлежните излезат и да речат ќе го решиме овој проблем во следниот период. Не сте во право. Ама така беше јас, и со гинекологија, чаир беше во тој случај, слично. Тоа е друго, но за студентскиот дом беше со моја иницијатива. Црн чат, меѓутоа прво излезе црн чат и... Добро, да ги конкретизираме прашањата, мислам дека, реков јас, нема почувствително нешто од здравјето на луѓето и оваа тема е таква, допира до срцето на сите. Како човек кој што ги изгубил двата родители од канцер, мене не ми е пријатно кога некој така ќе се вика, ама се обидувам да работам во за доброто на сите. И максимално ќе секој дневно, затоа реков, поголемиот дел од активностите ги запоставив за да можам да се посветам на ова. Би сакал да напоменам неколку работи и ќе се вратам да одговорам на сите, бидејќи не бегам од прашање. Европска комисија има донесено одлука или повеќе планови, има еден план за чист воздух што е донесен во мај 2018 година. Ако го погледнете планот за домашното затоплување, тие исто ги предлагаат мерките повеќе обновливи извори и плаќање за замена на печки. Да отидеме во искуствата што ги имаат другите земји, кога се справувале од Светска здравствена организација овој податок, ако ги погледнете податоците што стојат таму, како другите земји го решиле, еве ги. Данска плаќале 530 за замена на печките на јаглен. Германија плаќала за замена од 2000 до 2500. Норвешка плаќала до 20% или до 490 евра. Англија плаќала по данок 12,2 или 0,15 евра врз база на печка. Значи, не постои друга држава, не постои пример кој што не го решила ова од начинот кој што ние тргнавме. Значи, не постои друг пример. Не постои марсовци да дојдат да не го решат. Сите тргнале во ова. Зошто? Оти по сите податоци. Еве ги податоци, ако сакате, можам да ви ги дадам. И од Англија, од 2019 година планот. 38% се пие, во Лондон, 31% пием частичките се од домашно затоплување, од дрво. 16 е индустријата, 12 транспортот. Значи, тоа е фактот. Домашното затоплување е извор број 1. Како го решавале сите европски земји и нормални земји? Со замена и со плаќање. Тоа го правим и ние. Дали 2 милиона евра се доволни? Не. Ама се почеток во кој што, кога ќе покажеме дека се намалуваат емисиите,
се штеди во здравјето пошто индикатор, тоа ќе биде пример како потоа можеме да мобилизираме повеќе средства. Јас немав дилема на почеток уште дека треба ова да го направиме заедно со граѓанските организации. Впрочем, намалувањето, пошто ништо не е направено, ама од злоба не ни помага во овој момент. 10 дена беше прагот за алармирање. Сега е на 2 дена на предлог на 2. Значи, то, замислете, 10 дена беше, сега е 2. Иако сме далеко процент, се уште од вредностите. Далеко се сложувам. И полека ги намалуваме процентите. Да кажам, Светската здравствена организација има едни прагови, Европската комисија има други прагови, повисоки. Зошто? Економијата секаде има своје малце влијание. И затоа, постојано, во овој план за предлог, имаме три предлози од граѓанските организации. Значи, од Екогерила, од Тетало за замена на филтрите во Полошкиот регион на фабрики кои што произведуваат намештај. Комбинација од Go Green, исто за малите подршка на малите и средните предпријатија. Од Мој воздух, од господинот Горијан Јовановски, да направиме платформа во која што ќе се види што све се прави, кои активности се прават, тоа е исто влезено. И активностите кај што најмногу јас очекувам, а тоа е граѓанските организации да ни помогнат, бидејќи граѓаните изгубиле доверба во државните институции. Премногу долго трае овој процес на транзиција. Да тропнат на врата и да речат, ова со јаглен што се грееш е најштетно за твоето дете. Дај ни ја печката, јас ќе ти дам пари за еколошки извори. Тоа ние државата сме ги изгубиле можеби кредибилитетот, но граѓанските организации тука очекувам да ни помогнат тоа да го завршиме. Тоа ние не можеме да даваме субвенции на граѓаните. Не, ние ќе ги дадеме. Граѓаните ќе речат. Ние да ги детектираме кои се семејствата и домакинства. Тоа е едно партнерство и тоа беше на заедничката средба што имав некога се усвојуваше планот. Има граѓански организации Екосвет кој што направиле на анкета 56% од домакинствата сака да опроменат грејењето доколку некој им даде пари за тоа. Така правиле сите европски држави и ние мора тоа да влеземе. Со 2 милиони само да наполнам да одговорам и на други работи. Со 2 милиони не се стига. Ама зато кој ќе ги обезбеди тие повеќето пари? Па, сега сме во преговори. Не, реков тоа, тамам работа, тамам работа. Ете, таксите да можете. Не, не, тоа го прави владата сега е во преговори со неколку финансиски институции да влеземе во еден голем кредит кој што ќе го оперираме, да не биде на граѓаните не сакат да загадуваат сите. Добра. Со домашното затоплување. Повеќе штета прават некои мали погони. Ама бидејќи тој неговата финансиска моќ е слаба, тоа доаѓа алтернатива нудиме ние да му ги замениме печките. Ама замениче само едно прашање. Зошто да барате донации? Зошто да бараме донации или спонзорства? Вака сам фондот. Да кажам. Се сложувам. Фондот за животна средина и кредит. Бавно, не реков тоа дека само да кажам. Фондот за животна средина, таксите да мочите за таа намера. Донаторската конференција ја организираше тој што е организатор, секретар за европски прашања. Не бев јас организатор. Затоа јас не можам да ви дадам одговори. Ме разбирате? Господин Макрадули, само добре, да... За да ноците да одговорам. За да ноците да одговорам, зашто е стварно многу важно. Мора да се соочиме со фактот дека имаме 3000 смртни случаеви годишно, имаме предвремено раѓање и смртноста кај децата е зголемена. Јас чувствам дека тука има замена на тези и дефокусирање околу тоа кој најмногу загадува, а проблематично е исто така што следиме дека има високи пикови лето, кога нема сообраќај голем, кога граѓаните се надвор од големите градови и кога нема ложење од домашен на домашните шпорети, па макар и со јаглен. И кога не работат мерните станици, посебно каде што е најзагадено во Лисиче. Оно што мислам дека не треба да го да ги граѓаните манипулираме, ако така можам да кажам, е дека сепак во Република Македонија тешката индустрија и малите загадувачи кои не се детектираат и санкционираат од страна на инспекторите и не користат филтри, се најголемите загадувачи на воздухот во Република Македонија. Ти учествуваат со најголеми дози на високи концентрации на канцерогени PM10 и PM2.5, кои директно влијат на респираторните органи на децата и секој второ дете веќе во Република Македонија има респираторни проблеми. Можете да видите во болницата во Козле каква е состојбата со овој проблем.
Ако сакаме да ги обвиниме граѓаните, точно е дека домовите во зима се втори на листата, би рекол, на загадувачи, но тоа не треба да ги обвинуваме затоа што не зна што да горе, туку затоа што сиромаштијата и лошиот животен стандард ги доведува до таа ситуација да горат неквалитетни огревни материјали. Јас би ја замолил владата да им помогне на населението да соодветни огревни материјали горат, за да немаме таков проблем. Градежништвото е на трето место кое ги гуши градовите со пренатрупени стамбени објекти без водење сметка за зеленило, за провев и тревни површини каде што децата ќе можат да играат во своите паркови. И да не заборавиме, четврто што не го спомена владата, имаме миграција, која се случува од големите градови во помалите поради сиромаштијата и поради барање на работа. И оно што е многу клучно, тие луѓе кои ќе дојдат тука, тродупло ќе платат повеќе за своето здравје, отколку што ќе заработат пари поради, навистина, канцерогените честички. Змијанац, овде, овде би да не заборавам, на крај, кога марширавме заедно со локалната самоуправа, локалната самоуправа е исто така многу одговорна за животот на граѓаните. Заменико знае дека Македонија има совршени услови за користење обновливи извори за енергија, потребно е да се забрза гасификација, независно дали поминува низ водно или не, тоа треба да дискутираме, да се укине ДДВ за парно печки палети, целосно да се замени возниот парк на автобуси со електрични возила или на газ, да има бесплатен јавен превоз во зима со користење на еколошки автобуси и дефинитивно построга инспекција на индустријата АБ и дозволите и да се има навистина филтри и да се инвестира во филтри. Каква е состојбата со Дрисла, ќе говориме во наредниот период. Имено денеска добивме ние одговор од Дрисла, уште е во коверт. Утре ќе го отвориме и ќе видиме што ќе се случи со Дрисла. Дали Дрисла, Усје и нешто околу цементара, и Линдидот кој е во Линданот кој е во Охис. Тој триаголник, вие можете да замислите колку е токсичен и канцероген. Значи од Дрисла, Усје, Железара и Охис во средина и Годел. Точно. Сите овие граѓани кои живеат на радиус околу 1, 2, 3, 5 километри се веќе во канцерогена зона на екзистенција. Прашање на живот се доведува на овие граѓани и мислам дека сме нехумано општество што не им ја говориме вистината, дали ќе ги дислоцираме таму граѓаните или ќе го дислоцираме ги дислоцираме загадувачите или ќе ги ставиме под контрола. Јас не знам дали има ненајавени инспекциски контроли на најголемите загадувачи, граѓаните имат изгубено довербата. Ако вака продолжи, ќе почнеме да се организираме како дежурни граѓански екопатроли и да ги детектираме загадувачите, се надевам дека треба да бидат и превземени мерки да се санкционираат истите. Токму тоа би сакал да биде следното прашање, господине Макрадули. Вие споменавте дека домаќинствата се најголем извор на загадување. Тоа е голем дел од јавноста. Има сомнежи дека тоа е така, бидејќи... Еве, например, ситуацијата во Тетово, кога по затворањето на Југохром, значително се намали загадувањето, барем тоа што се регистрира на мирната станица по PM10 и PM2,5. Не знам дали е за 30-40%, меѓутоа Тетово од убедливо прв град во Македонија, кога се појавуваше на веб страната на Министерството за животна средина, сега го нема ниту во првите 5-6-7 во континуитет, го има сега пред некој време го имаше, да, меѓутоа го нема во континуитет како што беше пред некоја година две. Па добро, јас се реков, лошо е да се манипулира со јавноста, тоа се сложувам. Значи, PM частичките зависат од грејањето дрво. Значи, вие не можете тоа да го... Значи, тоа е научен факт. Во сите земји во Европа, во светот. Не може за Македонија тоа да не важи. За жал, водени дрва, неубаво сочувани, повторно, заради економската ситуација, се купуваат на рати и со тоа дополнително се создават PM частички. Во интерес на вистината, во двата дена кога беше најзагадено во Скопје во овој период, нити Усие, нити Макстил, нити асфалтната база на улици и патишта не работеа.
не работеа. Јас најодговорно тврдам. Одредени објекти кои што се греат на јаглен, повеќе штетат од оние објекти кои што имаат А интегрирана дозвола, бидејќи има постојан мониторинг и контрола, кој што може да видите на веб страниците, можете во извештаите да ги видите на нашето министерство и така натаму и така натаму. Има најодговорно тврдам и сомнежи во целата таа целиот тој систем на контрола на големите индустрии. Добро, ние во се се сомневаме. Како тоа да го решиме? Освен тие се инцидентни концентрации кои што се појуваат, не е тоа континуитет. Значи вие во даден момент можете, еве сега ќе се појави од Светска банка извештајот, каде што ќе се укажат и на некои други работи. Имаме прекогранично загадување. Имате 8 километри од Карпош, ви имате две фабрики. Има влијане или нема? Воздухот немаме дзид да оставиме да го попречиме. Значи, да не се дефокусираме и да бараме, јас најлесно ми е, мене ја сватив тоа, дека ние да казниме тројца без вина. Од некој што мисли дека се загадувачи. Јас ке бев херој, ма не е тоа работата. Чекајте, нема вина некој што работи без филтер? Не реков јас тоа. Мислам, која индустрија е казнета во предходниот период? Ама зошто да е казнета? Кажете ми зошто да е казнам. Казнете? Во примерот со Дрисле, нема филтер. Не. Тие имаат хаварија. Прво, Дрисле е казнета. Лани беше казнета прв пат во живот. Да, и тоа е единствена од големата индустрија. Така? Ама тоа зошто не окажувате? Зошто викате никогаш? Не, вие тргнувате со никогаш. Сватете ме. Многу работи не чинат. Многу работи биле оставени така. И сега треба да ги пофатиме сите одеднаш. Значи се сложувам јас. Јас не сум ја доделил. Зато реков, ако се барам јас алиби, можам да најдам. Нити сум го направил Скопје 2014, нити сум ги секол дрвата, нити сум ги дал на сомнителна фирма Дрисла, не сум направил ништо. Ама не ни помага тоа во очистењето на воздухот. Може ли да ги најдеме најголемите загадувачи во Скопје и во другите градови? Можеме, тие се знаат кои се. Ако е Дрисла, например. Кои се тие, пошто реков тека? Ако е Дрисла, сите домакинствата по сите, не по моја анализа. Има сомнешка и граѓаните дека во Дрисла се гори секаков отпад. Во Усие се гори, не знам што. Тоа можете да окажете, ама како се докажува тоа? Само момент. Па ние се обидуваме, затоа и направиме блокада. Имате граѓани во кои живеат околу Дрисла, кои веќе имаат проблеми здравствени сериозни. И тие чекаат момент само да се самоорганизираме, да направиме уште една поголема блокада преку движење и чист воздух. Во Македонија, мора да признаеме, се случува екоцид. Значи, тоа е многу сериозна ситуација. Зато и канцерогено општество излезе да покаже едно граѓанско незадоволство и револт. Значи, сметајте дека... Тоа е оправдано, ја се сложам, никој не сака да биде најзагаден град да живе најзагаден град. Оправданоста може да се радикализира до таа мера да власта неке може да го контролира револтот кај граѓаните. И вие морате да го менаджирате тоа, затоа што веќе со козметички мерки вакви кои ги посочуват... Ма не може 1,6 милиони евра да биде сериозно решение. Ама зашто манипулирате 1,6 милиони? Се 2 милиони. Па и 20. Ама и не, тоа не се доволно, не се само тие пари. Ама зошто манипулирате сериозен човек, вака ми се вдека сте? Вака са. Значи, 2 милиона евра. 2 милиона евра. Има планот за чист воздух. 400.000 евра. Додека 2 милиони има планот за чист воздух, 400.000 евра се дава на китање на градот, а во исто време може да стигне, значи тоа е судирна институција. Ама јас не можам да одговарам за сите. Така не разбирате. Ако град Скопје го кити градот за 400.000 евра, што ќе се случи ако тој ден 1200 загадувањето и вие како министр кажете на граѓаните? Јас барам да ми се извините, ме рекоште дека не сум сериозен. Мислев дека сте посериозен. А сега после мојава реплика испаѓа дека сум. Вие викате се, чекајте се. Би сакала да го слушнам одговорот за данокот, но само ако ми дозволите, јас нема да зборувам на памет. Ќе се повикам на... Не, јас си кажувам дека сакам да се повикам на извештајот на државните ревизори од пред две недели во кои што меѓу другото спомнуваат и тоа секако не е ваша само вина, меѓутоа некоординираност на институциите кои што се одговорни во овие сегменти. Значи, ниту телата меѓу себе соработуваат, ниту локалната со
општинските, со државната власт. Значи, очигледно дека има некаков распад тука во системот, некоординација и така натаму. Исто така, во тој истиот извештај беше констатирано дека владата во планот за чист воздух воопшто не го спомнува загадувањето од големата индустрија, значи тоа е нивната забелешка, иако државните ревизори наведуваат дека голем број компании не ги запазуваат законските рокови за реализација на планови за поставување филтри. Е, сега, само за околу домакинствата сакам да кажам ова. Значи, вадам, цитирам податоци кои што се од Државен завод за статистика, во кој што се вели дека на територија на Македонија 344.391 домакинство користи огревно дрво. Само во Скопје таа бројка е 52.000 домакинства. Како? Да, значи, со планот за чист воздух за 2019 имате предвидено 1100 печки замени, значи на начинот на грејење, во 1100 домакинства во 3 градови, значи само по 300 домакинства. Сакам да кажам, ова е материјалистичко општество, се излегува дека само за пари зборуваме. Мора да обезбедите пари за менича. Мора да обезбедите пари, мора да барате од владата сериозно да го сватат проблемот и да се парите да се наменат за тоа за што се собрани, односно за животна средина. Бидејќи со ова темпо ние уште 70 години нема да стигнеме овие домакинства да ги префрлиме на репликата и на Караджовски беше во тој аспект дека некоординираност на институциите во нивната меѓусебна ситуација, тоа е толкав абсурд што е на ниво на прво одделение. Град Скопје дава 400.000 евра го кити најзагадениот град на планетата Земја, а во исто време, значи 400.000 евра е загушен смог. Супер процент од 2 милиони евра, каде што заменик министерот вели дека ние немаме пари, а се на обичните граѓаните им изгледа како лага. И што се случува? Значи, дента ние го китиме градот, утре ден загадувањето стига до 1300 степени и заменикот министер дава преку Министерство за животна средина забрана за искачање. И ние се наоѓаме... Не, зборам да се случеше тоа. Како некој си... Не возможно тоа да има 1300. Кристијан и плюс... Значи, извинете се, прво тоа е возможно. И лани најзагадениот ден во Скопје беше 1299 PM 10 честички. Не може да види толка. Значи, ја ви гарантирам, затоа што... Окей, добро, веројатно... Само да поентирам, насоката е во тоа без разлика дали било 1200 или 200, надминате прагот и во исто време од вашето министерство може да искочи забрана за искачање или седете дома, не проветрувате, додека ние го китиме градот со добар процент од вашиот буџет, што е приоритет. И уште нешто да дополнам? Бидејќи треба да бидам сериозен. Уште последната реченица, еве ви една насока како да поете пари. Испратете допис до град Скопје следната година тие 400.000 евра во вашето министерство да кидат. Ја верувам дека никој од граѓаните нема се побуни. Не, и барање од владата фондот за даноци од животна средина да се виде на заместник-министерот, заместник-министерот е свесен и за овие реакции. Јас сакам дека парите многу се трошат. Пред да одговорите, неточност. Уште пред одговори и за популистичките мерки околу прочистувачите, колку се тие полезни кои се заговараат за поставување во училиштата и во градинките, дали евентуално зрачат озон или се проблематични, и за маските кои исто така се нудат како решение, дали навистина се полезни и дали ќе се навикнеме на носење маски во наредниот период ако не се реши проблемот со загадувањето во неколку градови во Македонија кои се на топ 10 во последниве 3 месеци. Заменик министре, вие сте свесни за овие критики дека приоритетите финансиски барем на владава не се баш тоа што е приоритет на граѓаните. Вие додуша сега во оваа емисија рековте што можам јас во врска со тоа. Не реков јас тоа, али во врска со град Скопје и китењето. Ама град Скопје се ингеренциите се да се гледаме. И не е само град Скопје, туку е ингеренциите да се гледаме. Јас имавме една емисија за загаден воздух и на истата седница кога е донесен планот за чист воздух, на истата владина седница се донесена е одлука на влада за 150 милиони денари за лиценцирање на компјутери. Значи, нистата седница, 98 милиони денари за планот за чист воздух, 150 милиони денари за лиценцирање на компјутери. Може само да кажам? Може. Например, една неточност што постои во јавноста, мислев дека извештајот од О2 го имат прочитано. Извештајот на ревизорите се однесува за 2014-2016 година. И све што пишува таму е точно. За 2014 и 2016 година,
планот за чист воздух е донесен во јануар 2019 година. А што не е точно, дека нема координација меѓу институциите? Вака, ова ревизорскиот извештај што го референциравте е од 2014 до 2016 година. Тоа не важи за ова. Планот за кој што вие референцирате, не е овај план пошто е донесен 2019 година, тие не гледат у магична кугла, туку тоа се однесува на националниот план за заштита на амбиенталниот воздух, кој се носи согласно законот за квалитет на амбиентниот воздух. И ако прочитате убаво све во извештајот, па јас го прочитав неколку пати, никаде не вика дека индустријата е најголем загадувач. Значи никаде не вика, јас отворено повикувам јас не реков дека индустријата. Јас цитирав дека не се спомнува загадувањето од индустријата. Пишува да се намалат праговите. И вие ќе го искористевте да речете дека тие што не предупредуваат, ние веќе го направивме на предлог на О2. Ама ние зголем, значи сакам да референцирам. Се, се споменува дека нема никаква контрола. 2014-16 се, како, ама ме разбира, са и вие не ме слушате што зборувам. Значи тоа е извештај за период 2014-2016 година. Како сега јас што да ви одговорам дали има координација или не? Јас не го спомнав. Ама не, еве сега во прашањето ме прашувате. Значи, но таму има сонеж дека затоа не функционираат механизмите на контрола. 2014 до 16. Ама така од 14 до 16. Значи, а од 2016 до 18, 19, окей. Епа вака. Значи, еве вашиот предлог го прифативме за намалување на праговите што го пишува таму. За координацијата? Во вклучивме граѓански организации за првпат. Во интерсекторска група? Да. И ги подигнивме. Епа, еве нивни предлози беа прифатени. Дека 150 микрограми на метар кубен е тоа. Ама не, не, ние ги прифативме тие предлози заеднички. Не е тоа. Трето. Ама добро. Трето. Се подигна политичката учество во интерсекторската работна група токму да се надминат тие, да се надминат тие работи што веќе се референцирани овде. Јас не викам дека ова нити ќе постои некој човек што ќе рече преку ноќ ќе ги промени работите. Меѓутоа, ама кажавте дека за две години од 30 до 50% ќе се. А јас ви кажувам дека со статистиката за домаќинствата тоа нема да ни биде до 2100. Но ова е патот. Не постои друга европска земја. Во овој момент Полска, Бугарија го прават истото. 80% од градовите членки, градови на членки на Европската унија имаат проблем со загадувањето, тие што се поголеми од 100.000. Но еве, бидејќи сме пред крај ова, само би сакал овде да ве прашам, можеби патот е тој, меѓутоа дали мислите дека финансиите се соодветни за да се постигне тоа што не се доволни, то се доволни за почеток, не се доволни, но се добар почеток. Не се добар почеток. Сега ние во овој момент преговараме со неколку финансиски институции да не биде натовар на граѓаните, тоа викам. Да за најсиромашните не да биде како на прв дојден прв обслужен, туку најсиромашните ние ќе го финансираме замената на на изворите на загадување. Има многу компании што се јуваат што сакаат како општествена одговорност да помогнат во процесот и тоа е патот. Не постои друг пат. Дали ќе биде побрзо зависи ние колку повеќе ќе алоцираме средства во престојниот период. А што се случува со парите еве од овој фондов? Јас не можам да ги пребалам, тие се стотици милиони евра кои што ние како граѓани ги даваме. На пример, еве ги средствата што се добиваат од колите 400.000 евра. Досега сакам да кажам 98 милиони денари. Се само пари што се даваат од што се добиваат од таксите од возилата и тие се имаат програма. Јас аплицираат сега невладини општини што аплицираат за тие фондови. 400.000 евра досега се добиваја општините загадувачи од РЕК, од ЕЛЕМ, од други места. Досега парите ги троше онака. Сега мора да донесат проект за намалување на аерозагадувањето, а ние да им го одобриме на тоа. Распишан е повек за граѓански организации само 10 милиони денари, ама проектите ќе бидат оние кои што се за намалување на аерозагадувањето. Значи се промени фокусот и полека ги собираме. 22 милиони има вкупно за во сите министерства за заштита на животна средина, а само гасификацијата е 1 милиарда и 548 милиони денари. Значи сето тоа ќе помогне. И кој ќе дојде и до Тетово, која ќе пројде и Сопиште ќе искористи, сето тоа ќе помогне и гинекологијата Чаир кој ќе се приклучи, нема да загадува и ќе штеди плюс пари. А тие 22 милиони од другите министерства за што се? За кои проекти? Енергетска ефикасност. Еден апел до носителите на енергетска ефикасност за замена економија што има, да ја одговорам не за на прашањето, затоа беше. Ви молам сега, значи завршни зборови на сосема на крај сме замена на Министерството за животна средина и просторно планирање. Многу кратко, треба добро на внимание. Кога децата, сите не имаме деца,
са вајле се будат, да ја проверат апликацијата, дали денес е надвор загаден и колко е загаден, колко се PM10, колко се PM2.5. Која апликација? Дали, имате повеќе апликации? Да, не е точно се говори. Се извинувам. Значи, ако тврдите дека не постои европска само земја, момент, само извинете, тоа постојано го постои. Не, не, извинете. Не постои европска земја, членка на Европската унија, што ги дава податоците преку нестандардизирани и некалибрирани сензори. Кога ќе имаме стандардизирани и калибрирани сензори под број 1? И искрено, зошто да нема алтернативна мрежа на граѓански организации кои ќе мерат? Па како, што како, како мониторинг, Гюрче, паника, како, мониторинг како мониторинг и трето, мојата поента беше децата са бајле кога се будат да видат колку е мој воздух. Ама и дали се излегува да надвор или дали ќе идат навечер да прошетаат е индикативно дека живееме во канцероген општество. До душа Велес, Лисиче и Гази Баба нема друг начин да се информираат колку е загадувањето. Ќе ги набавиме оваа година 2019 година, ќе ги замениме. И морам да кажам дека сте несериозен кон како институција, министерство, некако вие кон граѓаните и ова што го доживуваат граѓаните во Република Македонија да живеат во современи гасни комори е крајно нехумано и треба да се обештетат граѓаните по здравјето кој го трпат и последиците кои ги трпат. И ние живееме овде, јас секојдневно сум посветен на оваа работа, се гледа тоа, се добро се. Па министерот, вашиот колега министер, за мене, јас не, не, јас говорам за министерството. Значи не може да излезе за министерството, реков, не може министерот да излезе и да каже не ме интересираат граѓаните, нека тужат. Тоа е несериозно. Ама јас секој се одговара за своите постапки. Јас знам дека секојдневно се борам за намалување на аерозагадувањето во Македонија. Со целиот мој ангажман. Караджовски, што понатаму еве за самиот крај, пешева уште половина минута и макрадули завршуваме. Што понатаму секоја сабота ќе протестираме доколку не се смени. Протестираме секоја сабота со цел да изградиме колективна меморија на населението за бидејќи го заборават проблемот преку лето. Што понатаму сите ние спаѓаме у категорија климатски мигранти, останува се гледаме секоја сабота пред собрание, дури не се иселиме. Пешева, кратко само ќе ве замолам. Па јас не можам да бидам многу кратка, освен ми останаа многу прашања кои што се надевам дека ќе можам да добијам, за кои што се надевам дека ќе можам да добијам одговор од заменик министерот, бидејќи многу тешко ни оди добивањето информации од институциите и таа како граѓани можам да кажам дека еден од најголемите проблеми, бидејќи не можеме да следиме до каде се промените и активностите кои што владата, значи не само Министерството за животна средина, туку и сите инволвирани останат институции ги преземаат. Во Македонија има многу жешки точки и едноставно секој ден притискаме некаде за нешто да не буквално им експлодира на граѓаните во лице и повторно го загрози животот и здравјето. Значи, само во Скопје предмалку еве ги спомнавме колку многу има. Пеленица претпоставам се уште не е заградена Линдан депонијата бидејќи не видовме дека има оглас за јавни набавки. Годел исто така ни останува во овој сегмент на жешка точка 6 валентниот хром. Да не зборуваме за погоните кои што се без контрола, каде што инспекторите не можат ниту да влезат, ниту да интервенираат. Немаме точни податоци, мерните станици еве очигледно нема да работат. Дел од нив во Скопје нема да работат и во текот на оваа година. Не знам, ќе биде како група на Facebook, како кажаме, Господ на помош. Макрадули, за самиот крај, споменавте и во денешнава дебата дека барате поддршка од граѓаните да ви помогнат во исполнување на овој план за чист воздух и во мерките кои што ги предвидувате. Меѓутоа, за самиот крај би ве прашал колку вие правите доволно како министерство и како влада за да ја добиете таа поддршка на граѓаните. Овде зборувам од аспект на тоа што колку и да бегаме од тоа, граѓаните сметаат дека владата како да е на страната на крупниот капитал и на бизнисот, а не на страна на граѓаните. Овде зборувам и за гасоводот на водно, и за, значи имаше тука нели конфликт дека се гради незаконски. Ама на кој капитал е гасоводот? Не. Добро, тоа на крај ќе го користат фирми, предпријатија. А, тамам работа, граѓаните, се оплаќат граѓаните. Исто во последно што се случи со хотелот во Лагадин, каде што граѓаните велат, не сакаме тоа да се направи.
Затоа што крши 12 закони. Затоа што крши 12 закони владата и премиерот велиќе да. Најдеме начин тоа да го направиме. Ке се среди. Нема казни или кривична одговорност за индустрија која што загадува, барем немаме... Ама која е, да знаете, посочете ми која индустрија загадува за да ја казниме. Затоа ве молам, помогнете ни. Ја затоа, разбирате, за години и пол дена УНЕСКО од забрана, после прогласувањето одлуката на владата да ги забрани сите инфраструктурни проекти во Галичица, повторно дојдовне на мапата на УНЕСКО. Или тоа го заборавам. Значи, тоа е една завршена работа. Граѓанските организации, ако нешто правиме во овој момент, разговараме постојано со стотина граѓански организации и здруженија на граѓани. Еве, дел од граѓанските организации велат оди тешко тоа. Ама, вие контактот се... Не, вака се, тоа контактот можам јас да у книга мемари кој ќе пишам, сега не мислам дека треба да го објаснувам тоа. Значи, граѓанските организации се беа присутни, може ги коментираја. Реков, најдете ми пример. Во претходните 28 години, кога по предлог на граѓански организација промената програмата на владата. Најдете ми пример. Кога, дали не постои ден, кога, бидејќи еднаш во неделата сум надвор, кога одам во некое место, да не се сретнам и со граѓанските организации од тој регион. Значи, тие се активно вклучени. Активно дали правите се... доволно за добивање на поддршката на граѓаните? Никогаш може би нема да е доволно. Јас затоа реков. Јас, мојот ангажман, лично знаење го вложив во ова со најдобронамерно без никаква позадина, затоа што го дишиме истиот воздух, затоа што сум се залагал за тоа, и овај план е план кој што во овој момент има поддршка и од Светската здравствена организација, и од Светската банка, од меѓународните институции во кои што сега разговараме и го бараме. Согласно е со Европскиот план од 2018 година, мај месец. Согласно е со водилките од Светската здравствена организација. Согласен е со, еве, на случајно и на Британија што се појави во 2019 година планот за чист воздух. Значи, тоа е. Пари требаат повеќе, да. Но треба повеќе наш ангажман. Голем е проблемот, затоа мора да бидеме амбициозни и да кажуваме такви, и овој план, јас без разлика дал ќе бидам или нема да бидам, ќе го поддржувам овој план, бидејќи тоа е решението. Од оваа перспектива сметате дека планот на вистина ќе овозможи 50% загадување до крајот на следната година? Оставка и одговорност, ако на 1 јануари 2021, нормално кој друг? Имам истиве концентрација. Нормално кој друг? Ама нормално кој друг? И 50%, значи ве молам до крајот на 2020, тоа кој друг? Јас реков, нити ги обвинувам граѓаните. Но барам соработка. Замолувам, не барам. Замолувам за соработка. Но замолувам соработка врз база на искрен пристап. За жал, на протестите има луѓе кои што преку ден едно зборуваат, навечер друго зборуваат, наутро трето прават. Тоа може да му наштети на ентузијастите кои што, како Кристијан, се тука, и амбициозните кои што сакат да дојдат до ова решение. Но, за жал, тоа е декорот во републиката. Завршно, значи нема да го толкувам и оценувам однесувањето на заменик министерот лично. Само ќе кажам, мислам до сега дека Министерството за животна средина и просторно планирање како институција сериозно ќе се грижи за заштита на животот и животната средина и на децата и на граѓаните, но после овој разговор искрено сум разочаран и не им верувам. Па тој зоне со напишано да го прочитате и тоа да го кажете, тоа е работата. Греота е, имам зашто, дете, имам дете, запишано? Не може да му убедувате вие дека го сакате моето дете од мене. Па читавте цело време. Па спремете се малку кога да јадете на емисија. Запишам, господине, не може да го сакате моето дете повеќе од мене. Да. Сватете го тоа. Тоа ме посетите. Сите сме на масава сложни за тоа. Ви благодарам за дискусијата. Завршуваме. Ви благодарам на вас што останавте до крајот на оваа емисија Јасно и гласно.